Сакаме на нашите сограѓани да им сообщиме дека од денеска хирургија ќе е препредена во нови простори, во простори кои ги исполнуваат сите стандарди, и со ова мислиме дека ќе ги зголемиме, односно ќе ги подобриме на повисоко ниво здравствените услуги на нашите пациенти. Со какви, колка број на простори располагате? Дали станува збор за одделение амбулантна хирургија? Да. Хитна хирурска амбуланта порано беше сместена во подрум. Таму нашите лекари работеа на субстандардни услови. Сега овие се модерни простори, и нашите лекари, и нашите пациенти ќе имат голем бенефит од ова, како простори, прво, второ, тука ќе има 24-сатно обезбедување, имаме рентген апарат, кој е сместен тука близко, имаме ехо амбуланта, која е за итни состојби, после спрат над нас се хирушките сали, и имаме топла врска со, и, да, и одделението за реанимација, така да со ова што го направивме денеска, мислам дека се решил еден од најголемите проблеми што го имавме ние како болница. Велете, начално ми кажете ни какви се вашите очекувања, дали тука ќе бидат подобри условите за пружање на здравствени услуги? Па вака, вие сигурно сте запознаете дека во процедура не е изградба на вистински ургентен хирушки центар до од 700 квадрата во продолжение на овој стар ургентен центар. Со ова премостуваме и ставаме во функција многу пофункционална него до сега што бевме. Значи, доле што ни се лоши услови, бевме често поплавувани, немаше добра вентилација, лоша комуникација со рентген и со лабораторија и со оделение. Така да сега со ова селидба која времено се надеваме до идната година ќе бидеме тука, ќе премостиме, имаме поголема квадратура, подобар распоред на услови за работа. У комшини е ренген, нема да се гураат пациенти по двор како до сега. Тука очекувам и една лабораторија да, спротив нас да има, така да пациентот од доаѓање, од момент кога ќе дојде, ќе биде под настрешница, за 10 метра влегува во амбуланта, ургентна. За 10 метра му е ренген тука, мислам, се е на место. И кој ќе се догради новиот хирушки блок, ќе биде ова прекрасна единица за нашите граѓани. Кажете ми, денемно ориентационно, по колку пациенти поминуваат? На хирургија? Поминуваат околу 100. Верувајте дека поминуваат околу 100, затоа што во момент, колку што знам, не знам дали знаете, не функционира ноќе ни една хирург, ни една обична амбуланта. Наводно во здравствен дом кога има, кога нема до 12, значи самиот наш ургентен центар кој е до нас сместен го обслужува целиот град. Матичните лекари затварат после 7 и сабота и недела не работат, се е оставено на ургентна амбуланта, а на хирургија поминуваат околу 100, просечно 100. Ако не отвесуваш,
Kam derin, bashkëtarët tanë t'i njoftoj se bëm dislokimin e ambulantës hirurgjike prej podrumit që ka funksionuar deri tani në kushte suboptimale. Tani, këtu në qendrën urgjente, kemi hapësira të mjaftueshme dhe është një funksionale që do t'i shërbejnë pacientëve tanë. Këtu, përveç hirurgjisë urgjente që e kemi edhe aparatin digital që do t'i shërbej pacientëve tanë, e kemi ehon abdominale që do t'i shërbej 24 orë pacientëve tanë, mandej këtu do t'kemi sigurim 24 orë, mandej këtu e kemi liftin edhe një katë ma nartë e kemi qendrën intenzive dhe salë të operacionit. Dhe me këtë unë mendoj se shërbimet shëndetësore do t'jenë më cilësore dhe pacientët tanë dhe bashkëtarët tanë do t'i kenë një përfitim shumë të madhë.